Која година поред се промовира дуалното образование, дали досега како поддржувач и воведувач на дуалното образование имате направено некаква си анализа и што покажуваат првите резултати? Значи, дуалното образование по германски стандарди го воведовме 2018 година со паралелки за профилот техничар за индустриска мехатроника, а 2019 година го воведовме и во Велес со новиот профил техничар за производно машинство. Значи, во меѓувреме запишуваме шеста генерација ученици во дуално образование по германски стандарди, а пета генерација во Велес. И досега, значи, заврши една генерација од профилот техничар за индустриска мехатроника. Во однос на ова дуално образование можам да кажам дека околу 50% од часовите се во практична обука во компанија, додека другите се теорија на училишта. Значи, исто така, наставните програми беа изработени на тој начин што соодветствуваат на соодветните германски образовни профили. А, значи, клучна улога тука играат и компаниите кои што се задолжени за имплементација на практичната обука во компанија. Значи, тие мора да имаат и посебни ментори кои што се сертифицирани, меѓу другото и од наша страна, значи од страна на делегацијата на германското стопанство. Во однос на учениците од првата генерација кои што веќе завршија, половина од нив, според нашите податоци, веќе се и вработени од страна на компаниите, а другата половина се запишани на факултет. А од Велес првата генерација дуални ученици ќе заврши оваа учебна година.